Почитувани сограѓани, времената мерка со која се спречува владата да го направи ГТЦ во Барок е уште една победа на граѓаните на општина Центар. Тие со својата одлучна волја докажаа дека борбата за зачувување на автентичниот изглед на ГТЦ не беше залудна. Со одлуката се запира менувањето на изгледот на ГТЦ, но се запира и самоволието на власта во заменување, која ги узурпираше ингеренциите на општина Центар и сакаше да стави Барок на ГТЦ исклучиво за лични и криминални интереси. Очекуваме дека кога веќе утврдена тенденцијата на наштетување на јавниот интерес и темелните вредности, Уставниот суд својата конечна одлука да ја донесе во вистинска насока, односно целосно да ги укине одредбите од владината одлука кои се спротивни од Уставот. СДСМ ги поддржа граѓаните и ова што се случува со одлуката за ГТЦ, како и претходниот случај на донесување на деталните урбанистички планови, покажува дека ова е начинот како работат и како треба да работат сериозни политичари. Ќе продолжиме и понатаму со ваквиот начин на работење и почитување на иницијативите на граѓаните и нивното мислење, како што се случи со спроведување на референдумот на општина Центар за изгледот на ГТЦ. Очекуваме дека институциите на системот, вклучувајќи го и судството, ќе почнат да работат во согласно со правото и законите, наместо со досегашната заштита на режимската власт на Никола Груевски.